го представуваме инфоклубот од Штип кој што функционира во рамките на Универзитетот Гоце Делчев, односно сместење во кампус 2 на Универзитетот Гоце Делчев, затоа што посетен е најмногу на она што младите и студентите го бараат и прашуваат. Зашто најмногу доаѓаат и зашто се интересираат, разговараме со асистентот во инфоклубот Патриција Дербова. Патриција, зашто најмногу доаѓаат студентите, зашто се интересираат? Дипломираните студенти и младите невработени лица до 29 години претежно се интересираат за понудата и за поварувачката на работна сила што ја нуди во државата. Значи исто така младите лица кои што се до 29 години се интересираат за мерките за вработување кои што ги нуди владата на Република Македонија. Тековните студенти на Гоце Делчев Штип се интересираат за сите стипендии, обуки, семинари кои што се нудат во земјата, а претежно во странство. Значи ги добиваат тие информации, се случували да дојдат евентуално да побараат нешто што не е во ваш домен? Ќе дојдат, ќе ве помешаат со студентски прашања, ќе побараат потврда, уверение, некои други работи? Значи се интересираат за административните и техничките работи, но исто така и од овде ги упатуваме студентите, им ги нудиме потребните информации и како да дојдат до соодветните места кои што им се потребни. Благодарам. Го представуваме инфоклубот Штип, кој што работи на помош и информации за младите и за студентите, се разбира, полесно да дојдат до работа и до се оно што е важно за нив и во текот на студирањето, но посебно од како ќе завршат. Иван Дуковски, асистент во овој инфоклуб. Иван, како функционира инфоклубот, која е целта, зошто е оформен воопшто и колку време работи веќе? Така, тоа ми направим да ви се заблагодарам за можноста што ни укажавте да го представиме клубот, инфоклубот преку вашиот канал како Угада FM и Угада TV на YouTube. Накратко, инфоклубот е проект на UNDP, Министерството за труд и социјална политика, и е како некој си партнер на Агенцијата за вработување. Но пред се, единствената цел на инфоклубот е вистинската информација да стигне до вистинските студенти. Значи, тоа значи младите студенти до 29 години пред се да се информираат за програмите за самовработување, мерките кои што ги нуди Агенцијата за вработување кај работодавците за нивно практиканство, обука и такви работи. Друга активност на инфоклубот кој што од големо значење е за дипломците, значи студентите кои што се четврта година, нудиме информации за стипендија на реномирани европски универзитети. Станува збор за стипендии кои што се целосни или деловни, зависно од тоа на каква студиска програма се запишуваат. Исто така ги информираме студентите и за доста интересни обуки и семинари кои што ќе им помогнат и за нивното понатамошно усовршување. Исто така инфоклубот како активност која физички функционира на Универзитетот Гоце Делчев прави и обуки, како на пример за мотивационно писмо, како да се состави едно CV, како да се дојде до работодавецот, исто така еден начин да се обави едно интервју, тоа што ќе следи во наредниот период. Исто така имаме помош од неколку центри кои што функционираат во Штип, тука е Советот за млади и секако Агенцијата за вработување. Сега, колку време функционира овој инфоклуб? Колку време како постои? Така, свеченото отварање на инфоклубот беше на 29 мај годинова, 2014, а активно инфоклубот почна да работи од 9 јуни, работеше докај 16 јули, поради паузата која што имаат студентите на универзитетот. Активно, ептен активно почна да работи од 9 септември. Така, стартот на новата академска година. Да, стартот на новата академска година и неговата активност се надевам дека ќе продолжи во наредната 2015 година. Колку сознанието за постоење на клубот и можностите кои што ги нуди веќе го има меѓу младите и меѓу студентите? Добра работа што сте во кампус 2 кај што се движат студенти, но треба информации за сите останати, нели? Да, така. Ние покрај тоа што сме тука од секој ден од 10 до 15 часот на кампус 2, изготвуваме една мейлинг листа. Веќе имаме околу 400 студенти кои што секој среда и четврток примаат активни огласи, како што напоменав, за обуки, семинари, стипендии и за свободните работни позиции кои што се нудат на општина Штип. И се надевам дека полека, но сигурно се приближуваме до она што е навистина зацртаната цел на инфоклубот како проект на UNDP и Министерството за труд и социјална политика. Инфоклубот во основа на некој начин е наменет за млади, меѓутоа доаѓаат ли останати малку повозрасни, можеби кои што би можеле да добијат информации? Колку може на пример да добијат информации и кадрите од универзитетот Гоце Делчев, асистенти и професори? Така, на инфоклубот по документ да речам, да, функционира така што да се информираат младите до 29 години, затоа што мерките од Агенцијата за вработување и владата на Република Македонија се токму за вработувањето на младите лица од 29 години, но исто така тука се добродојни, како што напоменав, тие асистентите и професорите, доколку сакат да посетат некој семинар или доколку се магистри, па својот докторат сакат да го завршат на некој реномиран универзитет во Европа и да се стекнат со докторско звање.
и можеме и на нив да понудиме информација за докторски студии. До сега неколку професори го имаме направено тоа, не знам колку активно се го искористиле, но имаме понудено таква информација. Благодарам за разговор. Благодарам и вас.